Седи удобно во Сукхасана, Ваджрасана или Ардха Падмасана. Хрбетот е исправен, главата над карлицата. Рамената се опуштени, градите меки. Ако телото се заморува, седни на перниче или блок. Затвори ги очите. Постави ги дланките на колената. Неколку природни вдишувања, без контрола. Сега објаснување. Во Удгит пранајама вдишувањето е природно. Издишувањето е долго и се изведува со звук ом. Звукот се изговара о, па, м. Вибрацијата се чувствува во градите, грлото и главата. Сега почнуваме. Вдиши полека низ носот. Со издишување изговори долг звук о. Постепено пренеси го звукот во м. Издишувањето е целосно, без напор. Кога здивот ќе заврши, остани кратко во тишина. Повтори. Вдиши низ носот. Издиши со о, м. Звукот е мек, не е гласен. Лицето е опуштено, вилицата мека. Усните нежно затворени при м. Продолжи со истото темпо. Практикувај пет до седум циклуси. Со секое издишување, умот се продлабочува во тишина. Телото се смирува. Кога ќе завршиш, пушти го звукот. Диши нормално низ носот. Остани во тишина неколку моменти. Почувствувај ја вибрацијата што останува во телото. Почувствувај ја стабилноста во умот. Кратки насоки. Удгит пранајама се практикува кога умот е немирен или пред медитација. Може да се практикува наутро или навечер. Звукот не се форсира. Длабочината доаѓа од должината, не од јачината. Крај.